дали може да дојде или не иди денес. Ко ќе заврши боледувањето, ќе дојде во вторник, тоа ќе биде да знае. Значи, јас ти кажав, се консултирав обвинител. Значи, добро, ако се противите. Не го лажеш обвинителот. Не го лажев. Дека е заклучена просторијата и не можете да влезете внатре. Зашто треба да влезете внатре? Го му кажа дека претрес направивте? За да ја лишиме од слобода. За да ја лишите од слобода? Да. Повелете, искршете ја, лишете од слобода. Океј, тоа е така, ние ќе искршиме. Супер. Добро. Ајде. Абе, некој дебело ќе објаснува следнава година и пол за ова. Не е проблем за тоа ич. Има на обвинителот да му се јавиш и да му кажеш ова што ти го рекоа медицинските лица. Му се јавив. Медицинските лица ќе ми напишат мене извештај. Супер, затоа ти вика. Така, ако и така забрането му е да се движи, меѓутоа не е во животно загрозувачка состојба. Точно. А жената нема да се движи. Ќе биде однесена на носилка, супер, за да не се движи. Само за да ти го направиме ќе тебе. Готово? А шоку и се покачи притисок уште повеќе. Еве, покачен. Ќе викнеме врвот. Самава ситуација стресна е за неа, пошто е на боледување. Ајде. Или то кој ќе одговара после, еве. Не прашувам оти ем на мајка ми, затоа прашувам, еве. Нашиот завршена сесијата, со го затвараме, ние ќе си продолжиме со други. На истиот Нема одговор. Нема одговор. На истиот ќе По секоја цена мора да Сега продолжува во ова. Наредено, така. Не е тој крив. Не е крив. Тоа, да. Со друг записник ќе претставам. Штета. Добро. Нема проблем. Ќе видиме таму.